Одраз, месечен подкаст со едно прашање, 3 разговори и 1 заклучок. И од потреба и од задоволство јадеме секојдневно. Како би успевале да превесламе утрински состаноци без гевреча во автобус? Па така, околу тоа што јадеме, често дебатираме, па дури и од тоа создаваме темел на нашиот животен стил. Но колку навистина знаеме каква храна јадеме? Мајка ми често ме прашува: јадеше денес салата? Така таа претпоставува дека сум внела доволно витамини и потребни минерали. Но дали е доволно дека сум изала салата? Или прави разлика квалитетот, потеклото, па дури одгледувачот на производот? Изборот на храна е голем низ нашите маркети и локални пазари. Па како да знаеме паметно да одбереме што да купиме? Дали домашно одгледаната храна е навистина најдобра? И по кои критериуми тоа се одредува? Регулативата или како ние велиме легислативата за безбедноста на храната во нашата земја е усогласена со европската легислатива за безбедност на храната, бидејќи нели сме во еден процес на усогласување, така да и голем дел од прописите се усогласени. Можеби, ако има нова регулатива во последниот месец, 2-3, па да не е усогласена. Посебно за тоа што велите штетните материи, имаме посебни правилници за секој од нив, например правилник за микробиолошки критериуми за безбедност на храната, правилник за контаминенти, каде што се баш тие штетните хемиски супстанции кои што може да се најдат во храната, како резултат на загадување на животната средина или во тек на процесот на производство, складирање на храната. Потоа имаме посебна регулатива за резидуи на пестициди, се регулира нивото, кој е максималното дозволено ниво за присуство на овие хемиски супстанции. Дали ќе бидат тоа метали, нитрати или микотоксини, или пак ќе бидат резидуи на пестициди, за сите од нив се дефинирани така наречени максимално дозволени вредности. Тие максимално дозволени вредности ние ги превземаме исто така од европската легислатива, а пак тие се дефинирани врз основа на научни докази и се очекува доколку консумираме храна во рамките на тие максимално дозволени вредности, не треба да се развијат некои негативни здравствени ефекти кај луѓето кои што ја консумираат храната. Професор доктор Гордана Ристовска е специјалист по хигиена и здравствена екологија, како и началник на Оделение за здравствена безбедност на храната при Институтот за јавно здравје. Професорке, регулативите постојат, но дали се почитуваат? Регулативата мора да се почитува. Ако концентрацијата или содржината на некои од овие штетни материи ги надминува максимално дозволените вредности, тогаш велиме дека храната не е безбедна и таа не смее да се пушти во промет, не смее да биде достапна за потрошувачите. Но и покрај заштитните мерки и обврската на операторите со храна да ја следат безбедноста на своите производи, се случуваат лапсузи. И покрај тие контролни механизми и од страна на операторите со храна и од страна на надлежното тело, тоа е Агенцијата за храна и ветеринарство, сепак се случува повремено ете да се појават во промет некои продукти кои ќе содржат зголемено количество на одредени штетни супстанции. Најсвеж пример ни е пред неколку месеци во 2 наврати беше утврдено дека е пуштено во промет млеко со зголемена содржина на афлатоксин Е1. Значи, имаме контролни механизми, имаме регулатива, но ете сепак понекогаш ќе се случи нешто да се стави во промет и некој небезбеден производ. Доколку конзумираме продукти кои содржат така наречени штетни материи над максималните дозволени вредности, каков ефект има тоа врз нашето здравје? Тоа се сепак концентрации кои се повисоки од максимално дозволената вредност, но нема да предизвикаат акутни ефекти. Но што ќе се случи? Тие ќе се акумулираат во нашиот организам. Зависи од природата на хемиската супстанца. Некои, например, еве како микотоксините што ги споменав, односно афлатоксинот, ќе пореметат функцијата на црниот дроб. Некои од нив ќе имаат својство да се акумулираат во бубризите. Така да, ако постојано консумираме храна која што има така зголемени концентрации на овие хемиски супстанции, можеме да очекуваме пореметување на функцијата на одредени органи и зависи од својствата на супстанциите. Кај некои, например, можеме да очекуваме и малигни промени
Например, еве кадмиумот, тој може да се сретне еве во Велешкиот регион. Од времето е останата, велиме, историска контаминација и се уште се присутни и олово и кадмиум. Кадмиумот, например, е канцероген, има канцерогено дејство, имаме сигурни научни докази за тоа. Додека пак оловото нема канцерогено дејство, меѓутоа делува на нервниот систем, делува на интелектуалниот развој. Значи, какви ќе бидат здравствените ефекти? Прво, зависи од карактеристиките на хемиската супстанца. Второ, зависи од количеството кое го внесуваме преку храната. И трет, многу важен момент е периодот на експозиција. Велиме период на изложеност. Колку долго ќе ги внесуваме овие прехранбени продукти кои што содржат одредени хемиски супстанци на дозволеното ниво. Ако нашата регулатива следи исти гранични вредности како Европската Унија, значи дека имаме ист степен на заштита. Па тогаш каде лежи зајакот? Во системот за контрола. Додека се бара од поголемите продажни центри да доставуваат докази за контрола на квалитетот, истото не е вистина за производители поединци. Кај поголемите производители, системот за контрола е малце по-строг, да речем. Кај индивидуалните производители, тоа речиси и не се контролира. Тие немаат обврска да се контролираат и не може ни инспекцијската служба да појде кај нив и да им земе примероци. Додека овие поголемите производства, еве имаме откупни центри, например, тоа е нели исто така многу актуелно и добро е што ги имаме, тие повремено си вршат проверки. Секое поголемо производство подлежи на построги контролни системи, додека индивидуалните производители, сега конкретно ако земеме золош и зеленчук, тоа е речиси неконтролирано. Кога доаѓа до земјоделци поединци, тие, како индивидуални производители, не подложат на контрола за што изнесуваат на пазарот, иако порано имало иницијатива. Постоеше иницијатива пред неколку години да се донесе закон во однос на контрола на храната што се продава конкретно на пазарите, значи на индивидуалните производители, меѓутоа имаше голем отпор, големи финансиски импликации и така да не успеа да помине тој закон. Знаејќи ги условите и проблематичната профитабилност на земјоделците во нашата држава, може и да разбереме зошто таква регулатива не била многу популарна. Сепак, тоа значи дека не можеме да знаеме како биле израснати производите што ги купуваме на пазар или покрај пат. Конкретно за недозволиви нивоа на штетни супстанции, кај продукти покрај пат, професорката нема сомнежи. Сигурно ќе има. Заради тоа што тие се изложени на загадувачки материи, тука постојано поминуваат колите, ја дигаат прашината и така натаму. Ако се уште сакаме да купуваме од индивидуални производители, што нели треба за да се охрабрува домашното производство, кои се некои можни опасности? Мислам дека еден индивидуален производител не може да си дозволи толку за да ги употребува пестициди, а од друга страна па мора да употребува затоа што па нема да има доволно род, нели? Исто така постои опасност од содржина на олово и кадмиум, кое што пред се зависи од контаминацијата на почвата или од водите кои што се употребуваат за наводнување. Тоа се тие главните опасности, да речем. Меѓутоа, тоа се нарекува примарно производство и тоа е во домен на земјоделската инспекција. Иако никогаш не можеме да бидеме 100% сигурни за квалитетот на храната, ја прашуваме Гордана, како медицински доктор, дали има совет за како да ја намалиме содржината на пестициди, фунгициди и инсектициди која може би стигнува до продуктите. Тоа е широка група на хемикали и зависи од својствата на пестицидот. Дали тој ќе биде растворлив, дали ќе реагира со и се додава оцетна киселина или сода бикарбона и има научни докази за тоа дека може да се намали содржината на резидуи на пестициди. За крај, дали органската храна е одговор за оние кои активно бараат така наречена здрава опција? За ова прашање ќе цитирам наводи од извештај на EFSA, European Food Safety Authority или Европска агенција за безбедност на храна, и они објавуваат податоци. Генерално за безбедноста на храната имаат едно поглавје за органска храна и за жал. И во органската храна понекогаш се наоѓаат резидуи на пестициди или ќе се најдат резидуи на метали кои што ги споменав, што е апсолутно недозволиво. Дори во Институтот за јавно здравје сме имале такво искуство. Не сме секогаш сигурни колку е таа органска храна. Македонија важи за територија со плодно земјоделско земјиште. Потекот на Вардар се шират полиња со разни култури, но водата на Вардар шири и загадување. Отпадната вода од индустриите во градовите низ кои минува завршува токму во него,
а и во полињата каде растат нашите идни оброци. Дали има регулатива која контролира со каква вода се наводнуваат земјоделските површини? Ни одговара професорот Ордан Чукалиев, специјалист за наводнување на Факултетот за земјоделски науки и храна при УКИМ. Ако ја прашате дали некој го контролира квалитетот на водата за наводнување, ја не сум сигурен да ви одговорам, ама мислам не. За среќа, голем дел од изворите на вода за наводнување, кои што се вештачките акумулации, се мултифункционални, значи покрај вода за земјоделството обезбедуваат и вода за пиење на населението, вода за индустрија и така натаму, и се контролираат не заради тоа што ќе бидат употребени за наводнување, туку се контролираат заради тоа што мора да се контролираат како голем потенцијален ризик за здравјето на луѓето доколку неквалитетна вода отиде за пиење. Се додека иста вода се користи за наводнување и за пиење, безбедни сме. Но кога доаѓа до директна контрола, професорот Ордан споделува дека конкретно ја не знам ни една лабораторија која што во својот опис, во својата акредитација има квалитет на водата за наводнување. Иако има уредба во која се категоризираат водите за наводнување според 5 класи, за професорот еден документ не е доволен и не е соодветен за да го покрие целиот аспект на квалитет на вода и конечно нејзиниот ефект на здравјето. Водата за наводнување, поради значењето на наводнувањето во оваа држава, мора да има и соодветни лаборатории кои што ќе испитуваат водата за наводнување и ќе може да дадат соодветни стручни мислења и стручни анализи по однос на ова. Водата за наводнување во принцип, знаете, не е некој потенцијално голем ризик, бидејќи, да кажеме, ако има бактерии во водата за наводнување. Вие кога ќе ја дадете бактеријата во почвата и онака има бактерии. Коренот на растението нема да ја прими бактеријата. Бактеријата нема да влезе во растението. Ако не е патогена за растението, нема да предизвика никаков проблем на растението. Што значи дека таа вода не е штетна за наводнување. Може би е штетна за почвата, може би е штетна за јавното здравје, доколку имате друг некој проблем поврзан со таа бактерија. Каде е проблемот? Проблемот е дека јас кога наводнувам со капка по капка, не го влажам растението. Меѓутоа, ако наводнувам со вештачки дожд, го влажам растението. И доколку листовите на растението е како хајмарула, имаат некој агол, сега кога ќе дојде таа бактерија, ќе се задржи во делот каде што ќе се задржи вода и може тука да опстане, дури и да се размножи и да предизвика проблеми ако не се измие добро салатата. Освен бактериолошката состојба, кои се опасностите од вештачкото ѓубриво, пестицидите и тешките метали? Засолувањето на почвите е еден процес каде што концентрацијата на соли во почвата доаѓа преку некоја критична граница и почвата почна да губи од своите својства, од својата плодност и од својата продуктивност. Може во екстремни случаи таа да се засоли до таква мера да веќе стане и неупотреблива. Тешките метали, кои ќе ги дадеме со водата за наводнување, имаат интересно однесување. Тешките метали се задржуваат во горниот слој на почвата, бидејќи они се електропозитивни, почвата е електронегативна и доаѓа до врзување на тешките метали со частичките почвени и се во горниот дел. Меѓутоа, наредната година, кога ќе орам, ја ќе извршам редистрибуција на тие тешки метали во подлабоките слоеви на почвата, каде што ќе имаат повеќе контакт со коренот и може да дојде до нивно усвојување. За среќа има и обиди да се подобри здравјето на почвата. Знам дека се превземаат повеќе мерки повторно во земјоделскиот сектор, например имаше некои експерименти кои ги правеа колеги од мојот факултет за биоремедијација на тие почви, се користеа различни растенија кои што ги усвојуваат тешките метали во поголема количина, понатаму се инценерираат и пепелот иде на складиштење, значи да се отстранат тешките метали. Имаше повеќе обиди, сега кога збориме за Велешко, најверојатно е поголема површина загадена, тешко ќе иде процесот на ремедијација, меѓутоа може да се изведе и таа ремедијација. Од друга страна, како што сподели професор Ордан, откако ќе се согледаат проблемите, често е предоцна. Затоа е важно однапред да се внимава кои пракси се користат. Знаете, има една изрека, позната е во екологија, некој индијански поглавица ја кажал да ја чуваме животната средина како дека сме ја позајмиле од своите внуци, а не како дека сме ја добиле од своите дедовци. Доколку го уништиме, тој мал слој, дали ќе го уништам со ерозија, дали ќе го уништам со хемиско загадување, дали ќе го уништам со пестициди или било што, јас ако го уништам, тоа е трајно загубено за генерации.
Сепак, професорот е оптимист дека со користење на технологија, што ни ја нуди интернетот на нештата или Internet of Things, што вклучува разни сензори, автоматизација и земјоделски софтверски апликации, може оптимално да се користи почвата и за нејзино здравје и за да се добие доволно род. Јас сум оптимиста. Знаењето е суштината дека ние нема да ја уништиме почвата и ќе успееме да го задржиме земјоделството и за наредните генерации, да им овозможиме и они да имаат пристоен живот тука на планетава. Освен тоа, според програмата за мониторинг на безбедноста на храната во Македонија, во 2023 година буџетот за проверка на квалитет бил 3,5 милиони, а се земале ограничен и можеби недоволен број мостри или примероци за да се провери нивниот квалитет. Иако е тешко да се дојде до информации за квалитетот на храна, за професорот вкусот е најважен и како што вели тој, извонреден во нашите подрачја. И покрај тоа што нема структури за контрола на квалитетот на многу локални производи, професорот им верува на земјоделците. 70.000 земјоделци. Не можеш да ги обучиш, не можеш да ги опфатиш. Тоа се огромни бројки. Програмата за мониторинг на храната во нашава држава предвидува 6 мостри од рано домат. Дали ќе ги зема ја кога сум прскал или пред да прскам, не знам ни како ги зема, не, едноставно не ја проучувам. Меѓутоа, со 3,5 милиони денари не може да се направи мониторинг на земјоделското производство во Македонија. Добро е дека постојат регулативи кои што можеби земјоделците не ги знаат, меѓутоа во Европска унија ми се чини дека постои правило дека пестицидите треба да се 30 дена биоразградливи. Значи после 30 дена не би требало да има трага од него. Нашите земјоделци се многу сиромашни. Он во некое производство попрво ќе се одлучи да го окопа доматот, него да прска против плевели. Попрво ќе се одлучи да искористи арско ѓубре доколку го има, него да плати за ѓубре. Кога немаш интензивно производство, кога си на мала површина, едноставно идеш кон потрадиционалните решенија, кои што постоеле со години, со векови. Кај нас водата за наводнување, скоро сите акумулации се горе високо, каде што ние немаме индустрија. На 1000 метри на поголема надморска висина има неколку ниски, која се користи вода од река. Има онези бактерија, а преска да ви објаснував тоа. Таа бактерија нема да се размножи доколку ја точно знам како земјоделец како ќе ја ставам таа вода. Имајќи го предвид неговото знаење за можното загадување, прашувам, дали би се хранал со нешта купени од пазарски тезги? Професорот одговара потврдно. Освен тоа, тој сподели дека вносот на одредени производи не е доволно количество кај повеќето луѓе за да стане здравствен проблем. Тој има голема доверба и во технологијата и во земјоделците. По однос на целата таа безбедност на храна, некако земјоделскиот сектор е нерегулиран. Самото земјоделско производство. Ја не знам која институција е задолжена да направи сериозна контрола. Значи, што се произведува, каков е тој квалитет. Ама, чувството ми е дека не е толку лош. Да не дигаме фама дека македонското земјоделство произведува лоши производи. Па не само што ќе ги уплашиме дел од нашите граѓани да не јадат домашно, него ќе си ги спречиме и можностите за извоз и така натаму. Како што можеби забележавме досега, прашањето каква храна јадеме има пошироки импликации од што внесуваме во нашиот организам. Наместо да се одвојуваме од процесот, може да прашаме каков ефект има производството на храна на големиот организам од кој сме ние само мал дел. Зборуваме со Димитар Самарџиев, пермакултурен дизајнер, основач на и градина, член на Зелената арка и соосновач на општествената градина Бостание. Прво прашавме, што е пермакултура? Пермакултурата е со почетоци некаде во втората половина од 70-тите години во 20-тиот век, основана е од една соработка меѓу ментор на научен труд и неговиот студент. Менторот во тој случај бил Молисон, еден од основоположниците на пермакултурата или пермакултурниот дизајн, а неговиот студент бил Дейвид Холмгрен. И двајцата се од Австралија и станува збор за периодот кога биле објавени тие податоци дека ресурсите на планетата Земја се потрошливи. Самиот збор е кованица од перманентна агрикултура или постојано земјоделство, а подоцна добива уште една конотација на перманентна култура, повеќе во општествен и културен контекст или пристап кон тоа како живее еден човек. Пермакултурата има 3 етички начала, бидејќи, како што напомена Димитар, дизајнот без етика е бесмислен.
Трите начала се едноставни. Првото е грижа за земјата, за планетата Земја, значи за животната средина. Потоа грижа за човекот, за општеството, за заедницата. И третото, најдискутабилно начало е дека треба да се делува во рамките на ресурсите што се достапни на таа заедница или на тоа општество. Дека треба да има, колку што е тоа изводливо, нормално распределување на тие ресурси во рамките на општествената заедница. Димитар ни раскажуваше за вознемирувачките последици на конвенционалното земјоделство. Ресурсите се се поретки, а еколошкиот отпечаток се повисок. Например, околу јули-август ги потрошуваме ресурсите кои се предвидени за цела година, а тој датум се поместува на се пократок рок. Го прашувам Димитар, зошто според пермакултурни принципи не се користат пестициди? За чие здравје е тоа? Човечкото или земјиното? Пермакултурата не пропишува некој сет на правила што има приоритет дали е побитна животната средина или човекот, затоа што тенденцијата е да ги гледа како еден систем. Човекот предолго време, ми се чини, се гледа издвоен од околината и има некаков антагонистички однос кон околината. Според пермакултурните начала и пермакултурниот начин на размислување и осмислување на функционални агроекосистеми е токму во насока да се согледа тоа единство кое практично е неизбежно, треба човек само да си ги отвори очите и да види дека всушност ние колку и да сакаме да се оттргнеме од нашата животна средина, ние сме неизбежно само дел од неа. Во пермакултурата, како што ни кажува Димитар, грижата за животната средина е грижа за човекот. Така што, ако растеме храна без да ја нарушуваме животната средина и природните процеси со минимални интервенции, резултатот е неизбежно поквалитетна храна која е растена во оптимални услови како живо битие, а не алатка за зголемување профит. Ке пробам тоа да го илустрирам преку пример. Кокошките кои се пуштени на отворено да колват и да се прехрануваат и да трчаат, очекувано е да бидат со поквалитетно месо, отколку кокошките кои се збиени целиот живот во кафез, во некаква си фарма, не виделе дневно светло, туку се цело време под некои светилки инфрацрвени, ги клукаат со хормони за раст, многу им е забрзан животниот развој, за да добијат маса, се жртви на многу болести и при тоа ги клукаат со разноразни лекарства за да може да преживеат, додека кокошката која можела да си трчка наоколу и да се прехранува и покрај тоа што ќе биде пожилава, затоа што има повеќе мускулна маса, нема да биде толку меко месото за јадење и ќе има помала тежина, помала маса, колку што може да постигне самата природа. Во поглед на квалитетот на месото, па дури и од здравствен аспект, очекувано е да биде во подобра состојба. Што тогаш е проблемот со пестициди, хербициди, фунгициди и вештачко ѓубриво? Најголемиот дел од тие производи, вештачкото ѓубриво и инсектицидите и пестицидите, се произведуваат со ресурси кои ја уништуваат животната средина, не само локално, туку на глобално ниво. Дел од проблемот со производството на храна е што е толку пазарно ориентирано. Димитар сподели дека поинаков пристап и однос, директна поврзаност помеѓу производителот и конзуматорот, не за светски пазар, туку на локално ниво, има потенцијал да намали одредени проблеми. Освен прашањето на доверба, кој претходно го разговаравме, Димитар спомна и дека можеби во тој случај не би биле толку подложни на менување на пазарни цени. Но назад на здравјето на храната и јадачите. Што правиме со загадувањето? Факт е дека постои загадување на почвите, не само со тешки метали, и со други отровни супстанции, но има малку утешителни показатели, произлезени од една научна студија спроведена на Универзитетот Корнел во Соединетите Американски држави, при што увиделе дека ако им се овозможи на растенијата да ги добијат сите неопходни хранливи состојки од едно определено земјиште почва, тие избираат што им е корисно и не ги внесуваат штетните материи во својот организам, едноставно затоа што и тие сакаат да преживеат и можат да вршат селекција со својот коренов систем, што им е потребно, а што не. Значи, за разлика од луѓето, растенијата не сакаат да јадат брза храна.
Димитар со нас сподели неколку други истражувања кои кажуваат на тоа дека растенијата имаат софистицирани механизми низ кои си ги бираат потребните микро и макронутриенти. Освен тоа, некои растенија развиваат отпор на тешки метали и ја ограничуваат нивната апсорпција низ кореновиот систем. Има дури и вид на метално толерантни микоризални фунги кои помагаат при прехранувањето на растенијата и ги спречуваат тешките метали да стигнат до корените, а дозволуваат потребните хранливи материи да поминат. Овој корисен процес, патем, станува невозможен кога користиме фунгициди. Многу е битна пеха вредноста на почвата, особено во поглед на тешките метали, затоа што тешките метали стануваат пореактивни ако е покисела почвата. Тогаш може да дојдат во состојба кај што се активираат, додека ако е по-базна состојбата на почвата, тие се инактивираат. Киселоста на почвата не е показател за тоа колку метали и какви метали има во почвата, но е показател за средината во која што евентуално ако има некој таков метал би бил во активна или во деактивирана состојба, да речем, или не толку реактивна состојба. За крај го прашуваме Димитар за совет. Што да правиме ако сакаме приватно да одгледуваме растенија на земјоделско земјиште? Пред било кој земјоделски потфат, секогаш е најпрепорачливо прво се направи тест на почвата, се земаат примероци од почвата, тие се носат соодветните институции, најчесто тоа е земјоделскиот факултет или шумарскиот факултет. Таму се добива некаква представа со каква почва располагате и што може да очекувате врз основа на таа почва. Ако ви интересира нешто дополнително, може да барате конкретни, да речеме, тешки метали или пак ако знаете точно да се сомневате на некакв друг токсин или што е да може би ќе барате остатоци од определен пестицид или хербицид, но мора да се биде специфичен кога се дава примерокот. Јас сакам токму тоа да го испитате, затоа што не постојат тестови што ви даваат целосна слика за се. Што може да заклучиме, освен дека фокусот на здрава храна може и да не умори? Прво, треба да се помириме со фактот дека речиси никогаш не можеме да бидеме сигурни за состојбата на храната што ја јадеме. Пред некое време нарачав 30 органски јајца за само неколку часа подоцна да дознам дека тоа е лага и се јајца купени од фарма на кои им се измиени жиговите. Значи, ако сакаме да јадеме храна со помалку хемикали, треба на вистина да истражиме и да провериме пред да решиме од каде да купуваме. Од друга страна, кој па има време за тоа? И дали на вистина е толку штетна неоргански произведената храна? Ми се чини дека проблемот е помалку по нашето здравје, а повеќе по она на природата. Така што, може би треба да го парафразираме прашањето вака. Кои последици ги има храната што ја јадеме? Како можеме да охрабриме развивање на пракси кои се здрави и за нас и за животната средина? Барем за сега, треба сами да решиме што ни е приоритет. Додека да донесеме системски промени, како што каже професорот Чукалиев, без дигање фама. Само не заборавајте да ги оставите плодовите да поседат во сода бикарбона.